Бензините поскапуваат за 1 денар и половина. Цената на дизелот останува иста. Регулаторната комисија за енергетика ги објави новите цени по кои ќе се точат бензините од полноќ. Така, цената на Евросуперот од 95 октани ќе изнесува 82,5 денари за литар, додека цената на Евросуперот од 98 октани ќе изнесува 84 денари за литар. Малопродажната цена на Евродизелот останува 70 денари за литар. Малопродажната цена на екстра лесното масло за домаќинство се намалува за половина денар и ќе се продава по цена од 58,5 денари за литар. Се намалува и малопродажната цена на мазутот, и тоа за 0,176 денари за килограм, и со тоа ќе се продава по цена од 41,7 денари. Со оваа одлука се врши зголемување на рафинериските и на малопродажните цени на нафтените деривати во просек за 0,31 одсто, односно за 0,28 одсто во однос на рафинериските и на малопродажните цени на нафтените деривати. Просечната цена на суровата нафта на светскиот пазар во изминатиот 14-дневен период е за 2,13 одсто повисока од просечната цена на суровата нафта по која беа формирани тековните цени на нафтените деривати. Курсот на денарот во однос на доларот во изминатиот 14-дневен период е за 1,66 одсто понисок од курсот на доларот по кој беа формирани претходните цени.